Почитувани, за разлика од социјал-демократскиот сојуз, кој како најголема инвестиција во образованието во Република Македонија и во Прилеп ја смета во обедувањето на двојазичноста, па дури и во музичкото училиште во Прилеп, ние имаме тотално спротивен концепт. Треба да подсетиме дека владата на ВМРО-ДПМН инвестира три пати повеќе средства од она на социјал-демократскиот сојуз. За инвестиции во нови училишта, изградба на спортски сали, мултифункционални игралишта и тениски терени, не ни може да се споредуваме со нив. Таму тие имаат една голема нула. Сведоци за тоа се и наставниците, професорите, децата и родителите во цела Република Македонија. Најбитно за децата и родителите е тоа што продолжува проектот «Бесплатни учебници», а тоа со социјал-демократскиот сојуз не се ни помислуваше. Продолжува бесплатниот превоз. Тоа за СДСМ беше мислена именка. Продолжуваат со работа спортските академии, вклучително и таа во нашиот град. Партиципацијата за студентите останува 200 евра, а не 1200 евра, како во времето на социјал-демократскиот сојуз. Бесплатниот железнички превоз и посетата на културните останови е проект со кој се гордееме. Ова социјал-демократскиот сојуз не го ни помислуваше. Еве што ќе добие прилепското образование од програмата Реално, покрај 15 милиони евра инвестирани досега во прилепското образование. Реновирање на економскиот факултет во Прилеп. Нов интериер за студентскиот дом во Прилеп. Изградба на спортски сали во основното училиште Кири Гавриловски, Блаже Конески и Рамполевката. Покрај постоечките веќе изградени, Прилеп ќе има вкупно 7 спортски училишни сали. Замена на прозорци во средното општинско училиште Орде Чопела и гимназијата Мирче Ацев. Санација на санитарните јазли во Кузменос и во Скипиле и Гоце Делчев. Целиот наставно-наставнички кадар и помошниот кадар во основните и средните образованија ќе добие повисока плата за 10%. Продолжуваме со сите видови досегашни стипендии, зголемени и со поширок обсек. Ќе се воведе знаковиот јазик како наставен предмет во медицинските училишта. Во програмата Реално имаме вкупно 82 општокорисни проекти во образованието кои уште повеќе како подобруваат неговиот квалитет. Со нас сте на сигурно. Експерименти во овој момент во образованието во Република Македонија не и требаат. Ни треба поддршка за број 1, за реформите и проектите да продолжат. Одделете 5 минути и размислете. Како беше со ни во образованието, а како е сега? Очигледно има разлика. Ви благодарам.